беше добра. Многу романтична, како што ги пеја во моето село. Да? Зошто тогаш не се омажи? Затоа што глупакот никогаш не го запомни моето име. Ме викаше Канди. Трчај, Канде, веќе чекаат. Хајде, Канде. Трчај, Канде. Доаѓам. Ај, Канде. А како влегува маријачите? Дури и со мнежот навредува. Јас се погрешив за логистиката на настанот и да ми дозволеат дури и ке свирев. Измамник си. И онака ми беше чудно. Ќе видиме што мисли господин Теодоро за ова. Мегито, што ти е? Молчи, Мегито, те молам. Добар ден, Канде. Добар ден. Ти барем си вредна, а некако сите жени од оваа куќа што уште спијат со изговор поради серенадата. Убава беше, господине. Убава, убава и не остави без пиење. Се извинувам. Ти си депремиран, нели? Мислиш на она што зборувавме вчера? Не е тоа, тато. Јас се согласувам дека треба да ги браниме нашите жени, но друго е во прашање. Што тоа? Тато, јас не сум никој за да осудувам никого, нели? Но мислам дека ако некој сгреши, тој треба прв да биде што ќе го прифати тоа. Не, Андреа е добра девојка. Не можам да замислам да прави нешто срамно. Не, токму тоа е проблемот. Мислам дека Андреа не лажеше. Не е лажка, тоа можам да ти го потврдам. Знаеш што, по-добро да го ставиме ова. Алба измислува работи за да те оддалече од Андреа. Ако е така, никогаш не би простил. Добро утро. Како спиевте? Како? Па не спиевме. Не жалете се. Сега ти, Тео, треба да и донесеш серенада на Луиза, која ќе се врати. Тоа би бил убав детаљ за добре и дојде. Јас не сум за тоа. Но добро знаеше да ги пееш и не беше толку неталентиран. Не знам како не излегов да го убијам. А кому му донесува серенада? На Андреа. Кој беше? Сантијаго. Мораше тој да биде. Од сите дотворувачи на Андреа, мораше да биде оној што е најмалку ми се допаѓа. Добро утро. Здраво. Не наспани? Убава беше серенадата, нели? Да, многу убава. Штета што Луиза ја пропушти. Едва и чекам да ја видам за да ја кажам. Добро. Ние работиме, не наспани, но работиме. Може? Не знам како не излегов да го убијам. Бидете добри и што и да се случува во оваа куќа, нека биде преку ден. Преку ден. Колку е застарен.